Пејќи химната на Македонија, обичните граѓани го исполнуваа времето додека чекаа политичарите да се сликаат пред гробот на Гоце Делчев. Студеното време не беше проблем, стотици луѓе со часови да чекаат да се поклонат пред најголемиот македонски револуционер. Мораа да почекаат официјалните делегации да поминат за да можат да влезат. Организирано пред да му оддадат чест на Делчев, дојдоа неколку навивачки групи, кои беа пуштени во група по тројца, испратија порака дека власта со однесувањето последниот период всушност го предаде еден од најголемите македонски херои. Кај обичните луѓе гнев предизвика што државата дозволи роденденот на Гоце да се чествува на ваков начин. Не е во ред да не се пушта од страна на полицијата, народот да се поклони пред националниот херој и лично не се чувствувам више како граѓанин на оваа држава бидејќи државата е против мене. Не е во ред затоа што дојдоа толку малце луѓе и затоа што толку многу полиција има. И затоа што не е пуштат луѓе да празнуваат национален празник. Од кај сте вие дојдени? Па јас сум од Украина дојден. Народ што треба да го шишаш, треба да го шише и до крај и готово. Дали е крив народ или политичарите? Народ како што политичарите, тие си прават што сакаат. Народот ги пушта да прават што сакаат. Меѓу оние кои чекаа со часови за да му се поклонат на Делчев беше историчарот Тодор Чепреганов. Според него ова ситуација наликува на некои јужноамерикански земји. Ова можете да го видите само во јужноамериканските држави, Чиле, Колумбија, каде што на ваков начин се спречува народот да го изрази оно што го чувствува кон својот херој Гоце Делчев. Саат време стојам, нема образложение, не е дозволено. Секој се враќа назад, еве ги со цвеќење не ги пуштаат да отидат на гробот. Власта прекрши две уставно загарантирани права на граѓаните, смета адвокатот Јанаки Митровски. Состојбата во која што живееме е таа. И вчера кажав дека се работи за повреда на две уставни права. Прво право на слободно движење и право на протест, кои што права не може да се подриваат со наредбите на министерот за внатрешни работи. Прв пат вака се одбележува денот на раѓањето на Делчев под силни полициски барикади и со ограничено движење на луѓето.